Благодарам, претседателке. Еве, откако завршивме со амандманската расправа, нели, на крајот се има можност за предлог или поднесување на комисиски амандмани. Сведоци бевме дека имаше доста амандмани кои што се однесуваа и на мојата општина Гостивар, посебно за делот на училиштата, посебно за делот на училишните спортски сали. Имаше и еден предлог од колегите од Европскиот фронт за реновирање на училишната спортска сала во основното училиште Гоце Делчев во Гостивар. Износот беше многу поголем. Јас ќе направам еден втор обид. Инсистирам, замолувам, бидејќи навистина се работи за едно од најстарите училишта во Гостивар, основни, централно основно училиште, тоа е Гоце Делчев, кое што следната година ќе има јубилеј од 50 години постоење. Во тоа училиште учат и албанци, и македонци, и роми. Преку 100 вработени има, преку 1000 ученици, така да навистина располага со една страшно руинирана спортска сала, која што, еве, доколку го убедиме Министерството за финансии да го прифати овој комисиски амандман, мислам дека многу ќе помогнеме за развојот на малите дечиња во ова училиште, но не само и на тие кои што учат тука, може навистина оваа спортска сала да се искористи во периодот кога не се одржува настава, па други градски спортски клубови да имаат можност во една реновирана сала да спортуваат, бидејќи кажав неколку пати, онаа спортска сала во Гостивар е здание кое што навистина е во катастрофална состојба, но ете, тој износ е многу поголем, се надевам во некоја друга прилика ќе успееме и за тука да смогнеме сили. Од тие причини, врз основа на членот 156 став 4 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, предлагам Комисијата за финансирање и буџет на предлогот на буџетот на Република Македонија за 2026 година да го поднесе и усвои следниот амандман. Во раздел 16001, Министерство за образование и наука, во програмата Т, во подпрограмата ТВ, изградба на училишни спортски сали во основни училишта, во првата подколона од колоната расходи на основен буџет за 2026 година, во ставката 482, други градежни објекти, износот 50.000 да се замени со износ 60.000. Во раздел 09002, Министерство за финансии, функции на државата, во програма 2, во подпрограма 20, функции, во првата подколона од колоната расходи на основен буџет за 2026 година, во ставката 464, разни трансфери, износот 120.000 да се замени со износ 110.000. Соодветни измени да се направат во подзбировите и збировите на разделите 16001 и 09002. Значи, овој амандман го предлагам, како што кажав, со цел да се обезбедат средства во износ од 10 милиони денари за внатрешно реновирање и реконструкција на спортската сала во основното училиште Гоце Делчев во Гостивар. Ви благодарам.